Добро вечер, почитувани гледачи, вие сте со К3, трето информативно издание за денеска. Еве ги насловите. Во касарната Боро Менков во присуство на министерот за одбрана Зоран Јолевски беа примопредадени функциите на новите началници на Здружената оперативна команда. Во Гевгелија денеска се видливи ефектите од присуството на припадниците на специјалните полициски сили за брзо распоредување АРМ на границата со Грција со цел да се спречи неконтролирано влегување на мигрантите во Македонија. Словачка ќе ги прифати само бегалците христијани. Работнички ремизираше со резултат 1:1 во дуелот со фаворизираниот Рубин Казан во плејофот на Лигата Европа и има активен резултат пред гостувањето во Русија. Ова се само дел од содржините. За преостанатите информации видете со нас и по рекламите. Дневникот е во 20 часот. Добро вечер, трет дневник на К3. Во касарната Боро Менков, во присуство на министерот Зоран Јолевски, беа примопредадени функциите на новите началници на Здружената оперативна команда. Новиот комендант на Здружената команда е Васко Ѓурчиновски, кој доаѓа од службата на полкот за специјални намени, а претходно има работено како аѓутант на претседателот на Република Македонија. Функцијата му е предаде генералот Методија Величковски, кој замина на служба како нов началник на генералштабот. Во присуство на министерот за одбрана Зоран Јолевски беше извршено свечено примопредавање на функциите на првите луѓе на Здружената оперативна команда во Куманово. На позицијата генерал на ЗОК доаѓа полковникот Васко Ѓурчиновски, кој досега работеше како командант на полкот за специјални операции, а има работено и како аѓутант на претседателот на Република Македонија. Ѓурчиновски доаѓа на местото на генерал Методија Величковски, кој е назначен за нов командант на генералштабот на АРМ. Министерот за одбрана на свеченоста истакна дека оваа функција е предизвик на секој воен лидер и шанса секој да ги покаже своите вештини. Извршувањето на должност на командант на ЗОК представува предизвик за секој воен лидер. Воедно, тоа е силна мотивација за секој командант на дело да ја покаже својата способност, уместност во користењето на стекнатите и научените војни вештини. Почитуван понадашен командант на ЗОК, а сега началник на генералштабот на Армијата Република Македонија генерал подполковник Величковски. Гледајќи назад од досегашното сработено, сите ние го почитуваме вашиот несебичен и професионален придонес во унапредувањето на интероперабилноста и борбената готовност на Армијата Република Македонија. Досегашниот командант генерал мајор Методија Величковски во своето свечено обраќање истакна дека е горд на она што го сработил во изминатиот период, но дека особено е горд што на негово место доаѓа личност за која тој ветува дека ќе направи уште поголеми достигнувања од него. Верувајте ми дека често пати при реализација на задачите лично сум се прашувал, знаејќи со каков офицерски, подофицерски кадар од цивилница сум командувал, знаејќи ги вашите капацитети, интегритет и патриотизам, често пати се прашував дали доволно чинам со себе си за сетиот тој потенцијал да го усмерам во права насока и да успееме во поставените задачи. Верувам дека тоа сме го постигнале и сум успеал, меѓутоа не поради мене самиот, туку пред се поради вас. Инаку генерал Ѓурчиновски е роден 1970 година. Воена школа и академија завршил во Сараево, а бил на специјализација во престижни воени школи во Америка и Италија. Рече дека ова за него е голема чест, но и обврска, ветувајќи дека своето искуство и знаење ќе го искористи за уште поголеми резултати на армијата. Довербата и одговорноста која ми е дадена со моето назначување за командант на Здружената оперативна команда ми представува исклучителна обврска и чест да продолжам да работам со сите своји сили се до една цел – постигнување на врвни резултати. Трансформацијата која е започната ќе ја завршиме во целост до крајот на оваа година. Обучувањето и извежбувањето на единиците, постојаното подобрување на борбената готовност, реализацијата на меѓународните обуки и вежби, добрите меѓучовечки и меѓунационални односи, подобрувањето на животниот стандард на вработените,
Подготвеноста и исправувањето со сите видови на закани се клучни сфери на кои ќе посветам особено внимание. За заменик генерал беше назначен бригадниот генерал Павле Арсовски, а на позицијата началник на штабот доаѓа бригадниот генерал Азим Нуредини. Смената на првите луѓе беше потврдена со указ од врховниот командант на војните сили Ѓорѓи Иванов, а новоназначените генерали ги потпишаа и новите договори со символично примопредавање на амблемите на нивните униформи. И во 21. век неасфалтирани улици се причина за незадоволство. Во зависност од годишното време, граѓаните на улицата Романовска во Куманово низ облаци прав и преку дупки или во кал до колена и преку вирови стигнуваат до нивните домови. Побараат градоначалникот да го оствари ветеното. Романовска е меѓу помалите улици во диво населје која останала неасфалтирана повеќе од 5 децении, како што кажуваат жителите од овој дел од Куманово. За нив неприфатливо е како може и во 21. век, на само неколку стотини метри од центарот на градот, жителите, посебно децата, да поминуваат низ дупки полни со прав или вода на пат кон своите куки. Кад заврне киша, имаме унучиња, дечиња. Сваки месец ги купуемо ципелчиња, патичиња, кал, катастрофа, чуе Боже. Значи многу лошо. Јас имам 44 години, живеам тука, немало асфалт и нема се уште. Катастрофа. Најголема прашина, еве, еден ветер да дуне, прашина. Да заврне, прашина. И кал носи скроз до доле, свега овој од трне надоле. Делницата која треба да се асфалтира е 200 метри во должина и 3 во широчина. На потегот живеат 30-тина, додека вкупно 80 домакинства или околу 400 жители секојдневно минуваат овде. И македонци и албанци, обединети го бараат она кое што велат го заслужуваат, а им било ветено. Градоначалник ни обеќа улицу да ни го направи, од тој нема ништо. Луѓе пуно беа со снега и пуно тој со сведоци да ништо не е направија што е обеќа. Крсти се, моли не да гласамо за njega. Гласава луѓе што гласава, вика ако добил, ќе го направи улицу. Доби, не направи улицу. Неисполнети ветувања неасфалтирани улици. Ова се дел од основните проблеми на кои се жалат жителите на диво населје. Локалната власт ја обвинуваат дека прави поделба на народот, кај едните се реконструира, другите живеат во прашина и дупки. Друга забелешка, Александра Здравковиќ доле можете да снимате, потпуно нова, супер улица, ископана е, ставена е асфалт нов. Сега, на овој денешницу, да не може да 150 метра да се направи било каков, на каков начин. Не мора асфалт да тури, нека тури било што. Само работа е да дојде и да се испресира колку е, што е, колку е, толку е улица, ми не тражиме проширење, да се направи. Една јака киша, џабе што има доле асфалт. Тоа све иде у град со зивнење ѓубре. Жителите на Романовска во неколку наврати до општината доставиле барање за асфалтирање на улицата или пак поплачување. Сите се согласуваат и со учество, финансиско или со личен ангажман. Лути се што дел од блиските улици кои имале асфалт со мали оштетувања добиле нов, а тие и натаму чекаат на ред. На сообраќајна поука што организираше секторот за превенција при СВР Куманово, денеска присутни беа 30 возачи на мотор кои направиле сообраќајен прекршок, како што се неносење заштитна опрема, пречекорување на брзината или непочитување на сообраќајните знаци и прописи. Лицата кои не се јавиле на поуката ќе бидат казнети со соодветна глоба за извршениот прекршок. Лицата кои ги прекршиле сообраќајните правила и при тоа биле регистрирани од сообраќајни службеници се упатуваат на сообраќајна поука. Во секторот за превенција се одржа поука за 30 на мотоциклисти, претежно млади возачи, од кои најголемиот дел биле регистрирани како возат без кацига или пак прекршиле сообраќајен знак. Оние кои нема да се јават на поуката ќе добијат казна за прекршокот што го направиле, информираат од СВР Куманово. За денеска имаме врачено 30 покани за учество на сообраќајна поука за оние кои што ќе дојдат, значи не следи никаква санкција. За останатите кои што нема да се отповикаат и учествуваат на сообраќајната поука, ќе бидат поднесени соодветни поднесоци, односно барања за поведување на прекршочна постапка, соодветно на сторениот прекршок. Значи за возачите ќе се достават повторно покани за да си запишат негативни поени, доколку тоа не го сторат, значи ќе се поднесе соодветно барање. На сообраќајна поука можете да бидете упатени 2 пати, доколку третиот пат го повторите делото. На лице место ќе ви биде изречена глоба. Ова сообраќајна поука опфаќа теоретски дел во кој што
Првенствено се апелира на граѓанска совесност воопшто за почитување на сообраќајни правила и прописи, првенствено заради своја лична безбедност и секако нели и безбедноста на другите, и филмови кои што се снимени од Републички совет за безбедност на сообраќајна патишта, кои што се користат нели во секојдневното работење, а кои што покажуваат доколку не се почитуваат правилата и прописите, какви последици може да настанат. Инаку во Куманово досега се реализирани 17 сообраќајни поуки за 352 возачи и мотоциклисти. На 28 август ќе се одржи уште една, на која ќе бидат повикани 50 на прекршители. Во Центарот за вработување Куманово денеска се одржа презентација, при што беа објаснети бенефитите од мерката за самовработување на инвалидизираните лица. Мерката се состои од неповратни средства од 5000 евра со платени придоноси со можност за вработување на уште 2 лица со 92.000 денари. Можност имаат лицата со инвалидитет со идеја за одржлив бизнис план да го решат својот статус на невработено лице. Во Агенцијата за вработување Куманово на евиденција има 160 такви лица. Огласот е објавен и е во тек со можност за продолжување со додека не се исполни квотата. Инвалидизираните лица од Куманово присуствуваа на презентацијата и се запознаа со мерката која се однесува на нив. Ги охрабрувам и повикувам сите невработени инвалидизирани лица да земат учество. Мерката е доста атрактивна со средства кои се на завидно ниво, кои можат да послужат за отпочнување на бизнис. Значи, сите инвалидизирани лица кои имаат одржлива бизнис идеја, да повелат во Центарот за вработување и ги очекуваме да аплицират за мерката самовработување. Центарот за вработување им стои на располагање на сите лица. Ние посебен акцент и грижа посветуваме на лицата од оваа категорија. Ќе ги пратиме целосно, нашите екипи ќе им дават совети, значи до целосно отпочнување на бизнисот. Се е подготвено за четвртото издание на рок фестивалот Joyfest 2015, кој ќе биде дел од предпразничните фестивалски денови на Крива Паланка. Со почеток во 20 часот, па се до раните утрински часови, Кривопаланечкиот плоштад Карпошево востание ќе биде вистинско место за поп-рок влюбениците од сите генерации. На програмата е четвртото издание на Фестивалот на радоста. Уметничкиот директор Александар Михајловски појасни дека сцената ќе биде поставена околу 15 часот, кога ќе почнат пробите на бендовите кои веќе го потврдија своето учество. Евентот ќе започне во 20 часот. Лајнапот мислам дека ви е познат: Ален Исламовиќ со Кад би био бело дугме, Шутка, Рома Рап, IQ и на големо задоволство уште еден млад бенд од Крива Паланка, Ребелс, кој ни се јавија во последен момент и ги вклопиме во програмата. Како што истакна и градоначалникот на општина Крива Паланка Арсенчо Алексовски, подготовките за овогодинешното фестивалско доживување се веќе финализирани, при тоа упати апел за заедничка забава на плоштадот кој што е пред општинската зграда. Успеавме да донесеме едно доста звучно име од поранешните ју простори, тоа е Бело дугме и Ален Исламовиќ, и покана до сите да бидат присутни, да се забавуваме и да имаме една навистина убава рок вечер во нашата општина Крива Паланка. Ги повикувам сите граѓани на Крива Паланка и од регионот да дојдат да присуствуваат. Станува збор за евентот отворен карактер, каде што нема билети. Значи можат само да дојдат и да се забавуваат. Четвртото издание на Joyfest се одржува токму на 50 годишниот јубилеј од создавањето на првиот кривопаланечки рок бенд Вис Витези. Доколку не сакате да ви раскажуваат, бидете дел од несекојдневното и неповторливото поп-рок доживување во градот. На годинашниот фестивал присутните ќе уживаат во локалните надежи Rebels, ќе се забавуваат со хитовите на македонските бендови Шутка, Рома Рап и IQ, а главна звезда е Ален Исламовиќ. Дојдете и уживајте во богатиот музички репертоар, во познатите рефрени на искусните групи, во талентот на младите бендови и во атмосферата за паметење со публика од повеќе градови.
На плоштадот во Куманово денес и утре љубителите на музиката ќе уживаат во 11-тото издание на меѓународниот тамбурашки фестивал. И оваа година познати оркестарски групи од регионот ќе бидат дел од фестивалот кој стана символ на културата во градот. Вечер од 20 часот и 30 минути ќе настапат кумановските тамбураши и Нино Величковски заедно со Ивона Јовановиќ и Мартинијан Кириловски, кој на лична иницијатива на градоначалникот ќе го збогатат овој фестивал. Истата вечер ќе настапат и добро познатите тамбураши на Мирослав Шкоро од Загреб од Република Хрватска. Утре на репертуарот на фестивалот се тамбурашкиот оркестар Банат од Сегедин, Унгарија, випавски тамбураши од Република Словенија, како и тамбурашкиот состав Банда од Нови Сад. Ние како домаќини, значи наши тамбураши Нино Величковски како домаќини ќе го отвориме фестивалот, но тука ќе бидат гости нашите сограѓани кои настапија оваа година многу успешно на Звезда Гранда. Тоа е Мартинијан Кириловски и Игор Васильков и мојата драга колешка Маргица Антевска. Значи ќе ги почастиме нашите гледачи, нашите сограѓани и сите кои ќе дојдат да го пратат фестивалот со една едночасовна програма. Како вовет ќе отпееме неколку песни, ќе го најавиме нашиот гостин за првата вечер, најпознатиот чинам во Хрватска Мирослав Шкоро со својот бенд кој ќе биде со 2,5 часовна програма. Во текот на последните 24 часа имаше 3 пожари во селото Орашац, Сита Бановце и на улицата Байрам Шабани во Куманово. Територијалната противпожарна единица Куманово интервенираше на опожарена слама во село Орашац. Втората интервенција е на опожарена сува трева во атарот на селото Бановце. Третата интервенција исто така на опожарена сува трева е на улицата Байрам Шабани. Сите 3 пожари се предизвикани од човечки фактор, стои во извештајот од регионалниот центар за управување со кризи. Во Гевгелија денеска се видливи ефектите од присуството на припадниците на специјалните полициски сили за брзо распоредување и АРМ на границата со Грција, со цел да се спречи неконтролираното влегување на мигрантите во Македонија. Полицијата распределена на границата со Грција го штити суверенитетот на државата. Тие, како што нагласува потпаролот на МВР, действуваат во согласно со одлуката која беше донесена вчера, кога беше прогласена кризна состојба на овој дел од земјата. Полицијата и војската си извршуваат својата уставна задача, тоа е одбраната на границите, законот и суверенитетот. Во Гевгелија се видливи ефектите од присуство на припадници на специјалните полициски сили за брзо распоредување и АРМ на границата со Грција, со цел да се спречи неконтролирано влегување на мигрантите во Македонија. Армијата на Македонија беше распоредена на јужната граница со задача да го спречи напливот на нелегални имигранти во Македонија и да помогне на полицијата да го контролира целиот граничен појас, особено местата каде што нелегално во Македонија секојдневно влегуваат повеќе од 1000 имигранти од Сирија, Авганистан, Ирак и од други земји. Инаку денеска улиците околу железничката и автобуската станица во Гевгелија речиси се празни, а имигрантите ги нема ниту во така наречениот Виолета парк, кој до вчера беше целосно запоседнат од нив, ниту пак пред зградата и околните стамбени објекти во близина на транспортниот центар. На железничката станица во Гевгелија беа присутни стотина мигранти кои некако успеале уште од синоќа да ја поминат границата и откако добија документи со специјален воз заминаа кон Табановце. Ситуацијата е нешто понапната на граничната линија, каде што во должина од околу 400 метри е поставена ограда од жица. Имигрантите не се пропуштаат во Македонија. Тие се наоѓаат на грчка територија и според процените ги има од 3 до 4.000. Својот револт што не ги пропуштаат преку границата го изразуваат на начин што лежат на шините и го спречуваат одвивањето на железничкиот сообраќај помеѓу Македонија и Грција. Само во последните 2 месеци од Грција во Република Македонија влегле околу 44.000 мигранти, повеќето од Сирија, Авганистан, Ирак и од Пакистан. Голем дел од нив организирано се транспортира до македонската граница од страна на грчките власти. Последен таков пример е вчерашната одлука на владата во Атина со брод да пренесе 2500 имигранти во Солун, откаде потоа би продолжиле до Македонија на пат кон некои од западноевропските земји. Од Солунското пристаниште бегалците организирано се пренесуваат со автобуси до граничниот преминев зони. Поради напливот на мигранти од Грција, македонските власти вчера прогласија кризна состојба на јужната и на северната граница. Според информациите од терен, на македонско-грчката граница и во Гевгелија продолжуваат да пристигнуваат нови мигранти. Дел од нив се упатуваат кон железничката станица во Гевгелија, а на полициските службеници им покажуваат потврди издадени во Грција и признаваат дека биле организирано транспортирани со автобуси до македонската граница. Македонија има право во согласно со меѓународните закони
да ги контролира лицата кои сакаат да влезат на нејзина територија и да им забрани влез на оние кои не ги исполнуваат критериумите, соопшти прес-службата на Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Словачка ќе ги прифати само бегалците христијани. Перуанскиот конгрес одобри соборување авиони што пренесуваат наркотици. Експлозија урна училиште во Њујорк, тројца повредени. Следуваат вестите од светот. Потпаролот на Министерството за внатрешни работи на Словачка вчера изјави дека неговата земја при распределбата на бегалци од Сирија меѓу земјите членки на Европската унија ќе прими само христијани. Според планот на Европската унија за распределување на 40.000 бегалци, Словачка треба да прифати 200 од нив од бегалски кампови во Турција, Италија и Грција. Потпаролот на Министерството Иван Метик изјави дека Словачка нема да прифаќа муслимани, бидејќи тие нема да се чувствуваат како дома. Според Метик, пристапот на неговата држава не е дискриминирачки и дека целта е опстанок на заедницата. Агенцијата на Обединетите нации за бегалци ги повика државите да покажат интегративен пристап и да ги прифатат бегалците. Бројот на бегалци на границите на Европската унија во изминатите неколку месеци е зголемен и во јули достигна рекордни 107.500 лица. Меѓу нив најмногу се сиријци, афганистанци и африканци кои бегаат од војни и глад. Минатиот месец земјите членки на Европската унија постигнаат договор во следните 2 години да прифатат 32.000 баратели на азил кои пристигнуваат во Италија и Грција, што е помалку од претходно разговараните 40.000 лица. Сакаме да и помогнеме на Европа со овој миграцијски бран, но ние сме само транзитна држава и луѓето не сакаат да останат во Словачка. Додавајќи дека земјата може да прифати и 800 муслимани, но нема џамија, со што тие нема да можат да се интегрираат и да сакаат да останат. Потпаролката на Европската комисија Аника Брейтхарт изјави дека не може директно да го коментира ставот на Словачка, но нагласи дека во земјите членки на Европската унија е забранет секаков облик на дискриминација. Конгресот на Перу едногласно го одобри законот што на воените авиони им дозволува да соборуваат сомнителни авиони што превезуваат наркотици, со кои според полицијата секојдневно се превезува над 1 тон кокаин за Боливија, пренесуваат американските медиуми. Председателот на Перу, Ланта Моисес Сумалатасо, се очекува да го одобри законот. Перу ја укина оваа пракса откако пилот на воено-воздухопловните сили во 2001 година уби американски мисионер и неговото дете во напад врз нивниот неправилно идентификуван авион. Перу во 2012 година стана најголемиот производител на кокаин во светот и околу половина од наркотикот со мали авиони го префрла во Боливија. Кога стапи на должност во 2011 година, перуанскиот председател вети дека борбата со шверцот на наркотици ќе биде негов приоритет во работата. Неговата влада досега искорени рекордно количество насади од кокаин, но е критикувана дека запленува само мал дел од пратките, а воздушниот коридор кон Боливија и натаму непречено функционира. Експлозија се случи во училиштето Џон Кенеди во населбата Бронкс во Њујорк. Како резултат на тоа, тројца работници се повредени. Според екипите на противпожарната кои дошле веднаш на местото, експлозијата се случила на 6-тиот кат во училиштето, каде во тоа време се одржувала работа за поправка. За моментот сестрината речи си до темел 2 од дела на зградата. Се проверува дали има повеќе повредени од тројцата работници. Според екипи на полицијата, причина за инцидентот е истекување на газ. Луѓето од соседството рекоа на новинарите дека татнежот од експлозијата бил толку голем што тие си помислиле дека експлодирала бомба и почнуваат воени дејствија. Работнички ремизираше со резултат 1-1 во дуелот со фаворизираниот Рубин Казан во плејофот на Лига Европа и има активен резултат пред гостувањето во Русија. Во надпревар на кои двете екипи не покажаа многу и пред се внимаваа на својот гол се чекаше грешка на противникот, а прв значаен момент беше вториот жолт картон на Милован Петровиќ во 54-та минута, по чии исклучување Рубин успеа да направи притисок кон голот на Работнички. Тоа резултираше со гол на гостите во 68-та минута, кога кара Денис Гогденис со пожртвувана реакција успеа да го содаде Божиновски, а при тоа да заработи повреда на главата поради која не можеше да го продолжи надпреварот. Работнички не успеваше да направи нешто конкретно, се до завршницата, кога по еден изведен корнер од десната страна, топката се одбие од пречката по ударот на Алтипар Маковски, а во голот на Рубин ја спроведе Кире Ристевски, поставувајќи ги конечните 1-1, со кои романтичарите имаат право да се надеваат на позитивен резултат и во Казан, каде ќе сметаат и на капитенот Илиовски и Трајчевски,
кој го пропуштија во дуел поради суспензија. Селекторот на македонската фудбалска репрезентација Љубин Кодруловиќ го соопшти списокот на фудбалери на кои ќе сметат за квалификацијските надпревари против Луксембург и Шпанија. Мечевите за пласман на Европското фудбалско првенство во Франција се играат на 5 и 8 август, на истите може да дебитираат 3 нови играчи. Српскиот стратег реши да го освежи составот, па ги повика Горан Силјановски и Милован Петровиќ од Работнички, како и Стефан Ашковски, кој што во изминатиот период имаше одлични настапи за Нови Пазар. Списокот на репрезентативци на Македонија го сочинуваат голмани Томе Пачовски, Столе Димитриевски, во одбраната Даниел Мојсов, Ванче Шиков, Кире Ристевски, Владимир Димитровски, Стефан Ристовски, Горан Силјановски, Стефан Ашковски, Леонард Жута, Есџан Алиевски. Во средниот ред Аријана Деми, Милован Петровиќ, Никола Глигоров, Ферхан Хасани, Александар Трајковски, Муарем и Агим Ибраими. И во нападот Мирко Ивановски, Јован Костовски и Бесарт Абдурахими. Новата сезона во серија почнува викендов, а Дженова в недела ќе му гостува на Палермо во дуелот на двата клуба со македонски фудбалери. Според италијанските медиуми, Горан Пандев ќе го предводи нападот на Дженова по една година отсуство од фудбалските терени во Италија. Недобриот стрелец на Дженова минатата сезона, Јаго Фалке, летово се пресели во Рома. Парособлу се надева дека Пандев ќе се врати во голгетерската форма од своите најдобри денови во Лацио, Интер и во Наполи. Друштво во нападот ќе му прават србинот Дарко Лазовиќ и словакот Јурај Куцка. Кај Палермо во стартните 11 најверојатно ќе го нема Александар Трајковски, кој летово дојде од Цулте Вараге. Борусија Дортмунд извојува голема победа на Тоде Грендланд во плейоф рундата од Лига Европа. Милионерите успеа од загубен надпревари водство на противникот од 3-0 комплетно да се вратат и да слават со 4-3 на средбата во Норвешка. Голема заслуга за пресвратот на Борусија сигурно имаат и нејзините фанови, кои во голем број патува во Скандинавија, со што уште еднаш покажа како се сака и подржува омилениот клуб. Искусниот бекшутер J.R. Смит соопшти дека ќе остане во Кливленд уште 2 години. Смит ја искористи опцијата да излезе од договорот за наредната сезона, кој му гарантираше $6,4 милиони, а новиот договор ќе му донесе повеќе од $10 милиони, бидејќи не успеа да добие подобра понуда од некој друг клуб. J.R. Смит го задржа правото наредното лето да стане слободен играч, а новиот колективен договор му овозможува и право на вето, што значи дека клубот нема да може да го трейдува во некој друг тим во текот на сезоната. Истата опција како Смит ја искористи и останатите играчи кои летово ги продолжија договорите со Кливленд, Леброн Джеймс, Джеймс Џонс и Метју Деловедова. Какво ќе биде времето во североистокот наредните денови, следиме од Метео. Тоа беше се што подготвивме за третиот дневник, почитувани гледачи. Останете со К3 телевизија и имајте пријатна вечер.